Предвремените парламентарни избори се единствената опција доколку во собранието не се изгласаат уставните измени. Според СДСМ изборите представуваат доста сериозен чекор. Лидер социјалдемократи као опозиционни нечарце ме апопа Мицковски, ме апопа Ворон. Процесин е евроинтегримит Република Смачонис е кандармента ваш дојде матутија. По, порбарете на чфар мануре да та ваш дојде? По, до ње политика аш нумра? По, мануре, па куптојат се на чфар мануре, куптојат мануре јан дуј, ну ка ма тепар, он парламент пар дуј тредит, о, зједе паракошма. По мир, ќе ќе се шкоди зједе паракошма, ја мендони се докет до ја ндршим нумраве депутетве? Мислам се по. Вулнет Ферати од Алијанса за албанците ја обвини СДСМ за резултатот од референдумот. И хидур че СДСМ јан нука вид че ти мобилизој структурата вета пик се пари. Фал ангажимит те структураве партијаке шиптаре, доктор партиве шиптаре, дука не се депре опозитаве, че и мине, еле, дошла да бъди. Ошта ритки нумер пред би 200 ми Шиптарве че кам воту. Доктор Герин че... Од Движењето БЕСА пак смета дека кога станува збор за албанците, референдумот може ли воопшто да не се случи? Референдум и си процес нука че ни невојшем са и такон Шиптарве. Мир по, ка че кркез де невој е субјектеве политике Македонасе, че кан вендосур вите ме рад си кркез, де нормалиш не си Шиптар, ашту си че ми трегуар толерант на гјит кат процес, дошта е толерантът те пруар, е кеми прануар сите тил, се бајат фјал пред нјачашти сензитиве. ВМРО ДПМН е прифати предвремени избори, но постави своји услови, а дури ја предизвика СДСМ дека овој пат победата ќе ја понесат тие.